знаев дека ваква ќе ја најдам, ич не си идев од тугина. Види, се исушила. Сува, како сува гранка. И јас сакам кај баба, и јас. И јас сакам, и ја. Оф, бре, мајки ми. Да ве носам на раце, големи сте. А за да одите, малечки сте. Сакаме да одиме. Сакаме. Нема одење. Кажав дека ќе останете тука и точка. Татко треба да се слуша. Тој како ќе каже, така ќе биде. Јас сега ќе ве однесам кај баба Лена и таму ќе не почекате да се вратиме, а ние бргу ќе дојдеме. А вие да бидете умни и да ја слушате, добро? Да. Ајде. Добро. Ајде. А може е и болна. Така ми стои како да ќе даде душа Богу. Да знаев дека е така, ич не се враќав од тугина. Парите што ги донесов за погребение ќе треба да ги дадам. Полека, полека, полека. Се вратив за да гледам како по куќа ми шета жив мртовец. Ајде бре, домаќине. Да тргнеме по ден за да стигнеме кај мајка. А мори жено, немаш некоја поубава руба да облечеш да се дотераш малку? Немам бре, домаќине. Од каде пари да купам предано, да ткаам, па да шијам? Јас гледав децава да не ни останат голи и боси. Кога ти велев да ти пратам од тугина, ти велеше не праќај. Така ли беше? Така беше. Така, за да ги донесеш сите наеднаш, ајрот да им го видиме. И затоа сега си се сторила. Добро, бре, домаќине, полека. Полека, не брзај. Ќе им го најдеме чарето. Ајде да одиме. Ајде. Не можам да ја гледам. Види, како со баба ми да сум тргнал на гости. Исушена, облеката за никаде. Не требаше да тргнам со неа, туку да ја пуштам сама да си оди кај мајка ѝ. Абре, домаќине, ела или до мене или пред мене. Не е редот да одиш зад мене. Домаќине! Домаќине! Е, што сторив? Господе, прости ми. Леле, Господе, прости ми, што сторив? Господе, прости ми. Што сторив? Каде ми летна умот, та ваков грев да сторам? Ја нема. Се удавила. Што да правам сега? Ќе одам кај мајка ѝ и ќе им кажам што беше и како беше. А децата? Што ќе им кажам на децата? Не знам што е работата. Многу, многу се забавија. Друг пат си идеше порано, на време. Не знам што е сега. Е, да, ама сега не е сама, има маж. Е, така е. Тој ќе каже како треба, што треба, кога треба. Така е, така е. И колку треба. А, еве ги идат. А? Идат. А? Идат? Еве ги. Еве. Е. Ајде, добре ми дојде, Керче. Што ти? Што е? Седни. Што ми ти е, чедо? Што е? Кажи. Што е, ќерко? Зошто си мокра? Каде ти е домаќинот? Ќути бре, мајко, ништо не ме прашувај, туку гледајте да ме сокриете. Зошто? Зошто? Абре, јас се лизнав и паднав во тоа реката. Тој не сакаше ниту рака да ми подаде за да се фатам. Што? Се. Што сакал тој? Сега го отепав. Што сакал тој? Ме остави да се удавам. Сакал да те погуби. А, го отепав. Не, го отепав. Не, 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 татко, чекај. Што е, зошто? Чекај. Нека дојде. И? А потоа ќе смислиме што да направиме. Добро. А сега? Ништо, мајко, да се сокрием, дали во другата одаја, дали во визбата. Не знам. Нема време за визбата, ќерко, нема. Нема време. Во другата соба, ако дојде бргу, во другата соба да одим. Ајде. Ајде, повели, повели, зете. Ајде, влезете. Влези, влези. Еве, ве чекаме. Добре дојде, добре дојде. Каде е ќерка ми? А, каде? А, знам. Остана во дворот, таа се фати со работа, таа веднаш. Таква е. Седни, седни, седни. Таква е таа на мајка и вредна. Дошла да помогне и веднаш за работа се фатила за метлата. А и таква си е, си ја знаеме и ти си ја знаеш. Цел живот на другите да им угоди, на дечињата, тебе, куќата, ова. За сите гледа, само за себе не гледа, ја знам каква е. Што? Што? Таа нема да дојде. Зошто? Зошто? Не снајде голема несреќа. Каква несреќа? Каква несреќа? Јас веќе немам жена. Вие немате ќерка. Зошто, синко? Се удави. Во реката. Се лизна на мократа трева. Сакав да ја дофатам. Не можев да ј помогнам. Леле, милата ќерка на татко. Ај, леле. Што ќе правиме, зетко, што ќе правиме? Леле. Дали да се делиме во црна да не закопаме? Застанав кај реката, си реков и јас да се фрлам. Ама помислив на децата, си велам, така, кај без мајка, зар и без татко. Така, така, убаво си направил. Така е, синко, така е. И дојдов. Убаво што си помислил на децата, зетко. Убаво. Што ќе правиме сега? Што ќе правиме? Каде беше тоа, синко? Каде да ја бараме? Ја бараше ли? Ја барав. Ај, ај, леле, што ќе најдеме, што ќе... Е, што да правам јас сега? Со ова сиромаштија, со немаме ни за крвче, ни за свеќа, ни за ништо. Да станам. Господи Боже, да одам шамија црна да си клам. Како што личи за црнета да бидам. Леле, ќерко, леле. Шамијата црна. Чекај. На каселата. Чекај. На каселата, дај. Леле. Леле, леле. Што да правиме? Сега, кажи му да појде и да ги прибере децата. Нека остави пари за ковчег и нека се врати кога ќе ми пеете година. Е. Леле, ќерко, леле. Ајде, ајде. Кажи сега што да се прави, кажи. О, што да правиш, нема што да се прави, синко. Да станеш ти сега и да си отидеш дома. Кај дечињата. И да не им кажуваш. Ништо да не им кажуваш, зашто не знаеме, синко, не знаеме дали ќе ја најдеме или не. Може уште е жива, ако ја најдеме да ја закопаме. Ако ја најдеме, ќе ти јавиме да дојдеш. Ако не ја најдеме, ќе дојдеш на годината. На годината. Ако ја најдеме, Не, па добро. да ја закопаме. Со што ќе ја закопаме, мори домаќинке? Ај, арно, Па ќе ни остаи, ќе ни остаи некоја паричка. Ако ја најдеме, а ако не ја најдеме? Еве ги паричките. Е, за сандак, за поп, за ова, она, за раздавање, синко. Ако ја најдеме, ќе ти кажеме да дојдеш, да ја закопаме. А ако не ја најдеме, синко, На година да се... На година да дојдеш, поменден да ја направиме. Баре поменден да направиме. Ако не можеме убаво да ја испратиме, поменден да ја направиме. Е, па, бабо, да појдам како што ми кажа. Ајде, ако си за одење, јас да те испратам, вака, до некаде. Не, не, немој, сам ќе појдам по ден, може ќе ја најдам, може реката ја исфрлила некаде. А каде, синко, беше, каде беше тоа чудо? Далеку, далеку. Да ја побараме и ние. Кај Осојот таму. Кај Осојот, а, кај Осојот. Да. Ај, и јас ќе ја бараме. И јас ќе барам. Ќе ја бараме, синко, леле. Ај, не. Личи на мама, а? Да. Дечиња мои. А ќе ја видиме и мама, да ви кажам право. Ќе ја видиме. Мама треба само да ископа лозјето кај дедо, баба, па кога ќе ископат, ќе си дојде. А колку е големо тоа лозје? Абе, не е големо, сине, не е, како да ти кажам, ама многу, многу е сува земјата, а има и троскот многу има, а кога е сува земјата и кога има троскот, па многу тешко се копа. И за тоа. Тоа. Ама кога ќе биде готово, кога ќе биде готово, баба, дедо ќе не викнат и ќе појдеме. А што знаете, може ќе си најдеме и некоја поубава. Не иќеме поубава. Не? Добро, ајде сега, играјте си, играјте си. Ајде. Ќе си најдеме, море, поубава. Е, сега ќе го пробаме. Слаткото од смокви. А што ќе пробаме нејзино слатко од смокви? Од Маричка, од Тулкацка слатко од смокви убаво прави. Многу е убаво. Да, ама не ќе да е за слаткото. Не ќе да е? Нешто друго. А, еве го. Мамо, тате, ајде да пробате од слаткото. Утринава го направив. Да видиме дали се погодило. А? Ако е за јадење, како што е за гледање, значи, убаво е. Убаво. Ајде, види го, види го, грее се, смее. Цели, цели се, цели. Цели, тате, цели. Смее. Ајде да пробаш. А? Како мириса, ти се чини сега од дрвото скината, вака. Многу убаво. А и на шеќерот си го погодила. Многу убаво. Но. Убаво. Браво, и ти си ми убава, ако ќе те погледнам. Фала му на Бога. Слушај, баш убаво што му ги зеде парите. Свршивме доста работи, а и ти се подотера како што те личи. Нели? Леле, керко. Кога ќе се сетам каква дојде, каква дојде со она елекот, сега ми се плаче. Искината. Ајде, ајде. Ајде, помини. Туку кажи, керко. Ти не не викна само слаткото да го пробаме, знаеме оти убо слатко правиш. Ти имаш нешто на ум, нешто сакаш да ни кажеш, така? А? Абре, кога се договоривме да го викнете оној мојон на годината. Е. Нели така беше? Ама не можам повеќе, бре, да издржам без децата. Шест месеци поминаа, ама само на нив мислам. Од ум не ми излегуваат. Мислата само на нив ми е. Како јазик на болен заб. Така е, мајка. Те разбирам, керко. Знам. Така. Па што велиш, да пуштам глас да дојде или ние да појдеме таму? Или јас сам да отидам, да го викнам? Не, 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 татко. Јас мислив да го викнеме братучедот Јован. Аха, аха. Да? Оти тој е помлад. Така, така. Пред него што ќе каже, пред вас нема да каже. Така е. Умна таа на татко. Така е, ќе каже што има за кажување и после ќе му го плеснеш в лице. Е, тоа сакам да го направам. Е, така. Сега ќе го викнам. Ај. Јоване! О, Јоване! А? О, стрико! Ајде, дојди малку до нас. Ајде, качи се. Ајде сега. Сега да го пречекам. Оди, оди, пречекај го. Арно рече керко, тагуваат, тагуваат. Така и ми кажа. Си разбрала нешто? А онаа жената што ја пуштив кај баба Лена да праша како се. Е, и? Рече, здрави, живи, ама тагуваат, ја бараат. И севезден велеле, мама ќе го докопа тоа големо, големо лозје и ќе дојде. Така велеле. О, бре, мајка. Те чекаат. Ме чекаат, а? Те чекаат. А, еве го, еве го, Јован. Оди, Јован. Ајде. Оди, седни. Ела, синко. Повели, седни. Седни, синко. Добар ден, стрино. Добар ден. Добар ден. А, братуче, добар ден, да ти дадам од слатково да пробаш. Братчедата го од утринава го направи. А ако е во 9 води вриено. Рано стана, во 1 воде, во 2, во 3, 9 води. А? И види колку е убаво. Како? Многу убаво. Се погодило? Ептен тазе, уште не е ни разделено во теглите, уште во тенџерето. Многу е убаво. Се гледа дека е тазе, многу убаво. Татко, Туку, да. Му кажа ти? Е, Ај. Е, како да му кажам, јас и да сакав да му кажам, не ќе знаев што, не знам што си намислила. Не ќе знае. Туку, кажете сега, што е работава? Сега ќе појдеш ти кај оној мојон. И убаво ќе му кажеш, оти имаш некоја невеста од твоето село, вдоица, ама без деца. И оти сака таа да се мажи. И оти си ја договорил работата, таа да појде кај него, тој си има две дечиња и да си се кердосаат. Арно велам, мајко? Арно, арно. Како И да кажеш дека е вака. А, така. Дека е убава кукичка, така, црвена, нали се? Дека не е како сува гранка која што Бране, тука си! Ој, ој, бујрум! Кој дошол, добре дошол. Ме познаваш кој сум? Јоване! Е, машала, колку си пораснал! Ајде, повели, седни. Е, одамна не сме се виделе. Одамна, одамна. Што те донесе наваму, а? Старите добри се, арни, живи, здрави. Фала му на Бога, здрави, живи, сите се арни. Арно, арно, арно. Е, Трајане, од кога ве снајде тоа што ве снајде, ништо не сме чуле за вас. За тебе, за децата, арни ли сте, како сте? Арни, арни. Па ме пратија за тоа, да ве видам, да прашам, да чујам нешто за вас. Старите ме пратија да видам шо правите, абер да им однесам. Да, арни сме, арни, арни. Децата живи, здрави, растат. Убо, убо. Само мене малку ми е, како да ти кажам, така, сам со две деца, тешко е, тешко. А децата тука се? Не, кај баба Дана ги пратив, знаеш како јас по работа, натаму, наваму, нема многу време за нив. Види, Трајане, јас дојдов да ве видам, ама не дојдов само за тоа. Знам, тешко е, сам човек си ти, вдовец, и децата сами се. Така е. Не е лесно. Па дојдов да ти кажам оти од старите имаш изин, благослов, ако сакаш да се прежениш. Право да ти кажам, јас сум помислил на таа работа, ама си велев да помине некое време. Ако тие така викаат, татко, мајка, што и се што се вели, ќерка им беше, оти ти да не си го суредиш животот. Еми, арно, ама чекав да помине некое време, да не кажат, еве, чекаше да си замине, па да донесе друга, нели? Абе, мене слушај ме ти сега. Што? Слушај, тие знаеа дека ти така ќе си мислиш, дека ќе се плашиш да побараш друга, ама... Не, не, не се плашам, не се плашам, само си реков да помине некое време, да не биде, нели, чекаше да си отиде девојчето и да донесе друга. Не ме слушаш што ти велам. Слушај, тие веќе ти имаат најдено една. Е, сега, види, убава е, добра, ама и таа вдовица. Па и ти не си сега ти вдовец, таа вдовица, а без деца е. Аха, а ти ја знаеш? Ја знам, бе, како не ќе сум ја знаел, од нашето село е. Аха, а кажи ми, лична ли е, а? Лична? Абе, капка роса. Да. Слушај, сакаш утре да ти ја доведам или ти сакаш да одеш по неа да ја земеш? Не знам, не знам. А? Не знам. Види сега, ако јас поидам таму, па не ја бендисам, како? Од друга страна, па, ако дојде и не ја бендисам, како ќе ја вратат? Не знам, не знам што да направиме. Знаеш, донеси ја. Значи, кандисуваш? Да. Знаеш што? Јас утре, рано, рано, со старите, ќе ја донесиме. Ама и децата да се тука. Арно, арно, па и децата мора да ја бендисат, така ли е? Ама ич не бери гајле за тоа. Децата лесно ќе свикнат. Да. Многу си личи со оваа старата, со мајка им. Да. Да. Е, сега ова е така троа поубава, помлада, пополничка, така, ама си личат. Лична е, а? Лична. Капка роса, бе. Туку слушај. Јас сега ќе станам да им кажам на старите утре рано, рано да ја донесат. Ако. Така? Ако, ако. Ајде. Ај, ајде. Остани ми со здравје. Ајде, со здравје, со здравје. Ајде. Ајде. Еми, ако не ја бендисам, ќе ја вратам. А? Еве ги. Деца, ајде седнете и да бидете мирни. Идат баба, дедо и една убава тетка. А, еве ја тетката. Ау, многу личиш на... Имал право Јован. Многу личиш на... Мама, мама! Мајки ми убави. Чекај, ти... Јас сум, домаќине, јас. Се вратив од умрените. Ама, ти не се... Да, ти така си мислеше, ама не било така речено. Речено било од сега јас да бидам домаќин во куќава. Ако не сакаш да се расчуе низ селово што сакаше да ми направиш. Ајде сега. Поиди и донеси ми ги сите пари што ги спечели. Арно. На баба, убави тие. Гушнете ја, мама, сине, гушнете ја.